Европа се обидува да го спаси летниот туризам, но и да ја зачува безбедноста на граѓаните. Бидејќи некои држави внимателно ги отворат границите, се обидуваат со нови стратегии да го ограничат ширењето на коронавирусот. Литванија, Латвија и Естонија ги задржаа стапките на COVID-19 на ниско ниво. Така ти ја дозволуваат лет само на посетители од Балтичкиот туристички меур. It's really it will not bring us back where we used to be before the crisis, yes, but partly it will help us to save jobs and at least some of the jobs. Патничкиот меур може да се прошири, но тоа ќе зависи од стапката на инфекција во другите земји. Црна Гора презема слична стратегија откако се прогласи за ослободена од коронавирусот. Според упаствата на Светската здравствена организација, тоа ќе биде и официјално ако немаат потврдени случаи пред 2 јуни. Данас, 68 дана након првог забележаног случаја оболијевање од коронавируса, у Црној Гори званично нема више оболелих особа. За да го задржи тој статус, Црна Гора прима само патници од земји со помалку од 25 случаи на 100.000 луѓе. Тоа ги исклучува честите посетители како британците и русите. Некои земји како Австрија бараат негативен тест на COVID-19 за странците кои ја преминуваат границата. И Грција при пристигнувањето тестира избрани патници. Ја по 1 Јулиу стадијака ќе ξεκινήσουν και οι απευθείας πτήσεις εξωτερικού προς τους τουριστικούς μας προορισμούς. Στους επισκέπτες μας θα γίνονται δειγματοληπτικά τεστ και θα τηρούνται τα γενικά υγειονομικά μας πρωτόκολλα, που δεν θα σκιάσουν ωστόσο ούτε το λαμπερό μας ήλιο, ούτε τη φυσική ομορφιά της Ελλάδος. Низ цела Европа се спроведуваат мерки за одржување на физичкото дистанцирање како нормален дел од животот. Ουσιαστικά στην ρεσепσιόν κρατάμε τις αποστάσεις, βάζουμε γάντια και μάσκα, το ίδιο και στο κουζίνα και στο πρωινό, ώστε να αποφεύγεται η οποιαδήποτε επαφή. Τα πρωινά τα σερβίρουμε στα δωμάτια, έχουμε καταργήσει το χώρο του πρωινού, αλλά και τα τραπέζια, εάν θέλει κάποιος πελάτης να κάτσει στον ελεύθερο του χρόνο, τα έχουμε απομακρυσμένα ώστε να μην έρχονται σε επαφή και να μην υπάρχει συγχρονισμός. Според некои податоци, туризмот сочинува 10% од економијата на Европската Унија. Безброј вработени предприемачи се очени за повторно отворање на бизнисите. Во обид да привлече туристи, Кипар ветува дека ќе ги покрие трошоците за одмор за секој што ќе се зарази за време на одморот во таа држава.